Денес, како што гледате по насловот, ќе постанам рапер за 24 часа. Океј, ќе пробам да направам песна и спот за еден ден, буквално. Само да видам колку е часот сега. Моментално е толку. Така да имам време до утре ова време, така да, да. Океј, значи, што ви треба за една песна да направите? Значи, ви треба инструменталка или матрица или бит. После тоа треба да напишете текст, па после тоа треба да го вежбате, да го научите на памет текстот, па да го снимите, па микс и мастер. И мислам толку. И бек вокали додавате што ви треба, тоа, тоа. Јас сѐ уште не знам микс и мастер да правам, ама малце колку толку знам. Океј, значи може да започнеме со видеото. Значи треба да најдеме прво матрица или инструменталка или пак бит, и бит може да се каже. Палам кантери еден час. Yeah, yeah. Ра па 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 па. Ра па па па. Добро, овај не е толку лош, ама ајде видиме друг. Не. Не. Хеј, хеј, ра па па па, јо, јо. Убав е. Може да го искористиме. Океј, значи втор степ на правење песна е да напишеш текст. Значи да. Не знам зашо ќе се работи песнава, нема врска, за видео е, не мора да е многу сериозна, за шала ќе ја направам така и тоа е тоа. Отвараме Notepad. Бамболео. Yeah. Еј. Кико е на бит. Ра па па па. Еј, еј. Кико е на кало и ми кажа здраво. Јас му реков чао, да паднеш во канало. Јако е, ама не баш. Кико е на кало и ми кажа здраво. Како реков? Кико е на кало и ми кажа здраво. Дечки, да го допишам текстот и се враќам одма. Ра па па па. Океј, дечки, мислам дека е готово. Песната ќе е една минута, можда и некоја секунда. Ама, нормално, ова е само за шала, не е сериозно. И нема ништо смисла текстот, буквално. Еве, сега ќе успеам. Значи, малце го подстредив и тоа е тоа. Кико е на бит, Кико, Кико е на бит. Кико е на кало и ми кажа здраво. Јас му реков чао, да паднеш во каналот, дете мало се прода. Кико е на телефон, ми кажува сѐ најдобро. Јас го викам земи го, ама нема смисла детево. Нема смисла ни текстот. Ја, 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 ја. Искрено, јако звучи, ама не е убав текстот. Идам да ја снимам песната и сега. Кико е на бит, Кико, Кико е на бит. Еј. Кико е на кало и ми кажа здраво. Се продаваме за сребро, а вредиме за злато. Пукам бенг, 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 слушам само реп. Кико е на телефон, ми кажува сѐ најдобро. Го, ама нема смисла детево. Океј, значи ги снимивме вокалите, сега микс и мастер да завршам и значи тоа е следен чекор, нема да можам да го снимам. Ако можам, ќе снимам нормално. Така да, ајде. Е, сега знам дека текстот не е нешто ич, ич не е убав, знам дека не е убав, нема ни смисла текстот, нема ни некоја приказна за позади песната, ама видео е само комедија. Не, станувам рапер за 24 часа, а не текстописец. Мислам, добро, не знам јас толку да пишувам текстови, да сакам. Знам да пишувам, ама не за толку кратко време. Ми требаат солидни два-три дена за да напишам еден текст, така да со овој текст ништо не правиме. Песнава нема да излези, туку само за видео, окей. Ова е нешто најкринж што сум го имал некогаш направено. Кико е на телефон. Прати го каналот, дете мало, се продаваме за сребро, а вредиме за злато. Кринж. Продаваме за сребро, а вредиме за злато. Песнава е шит, дечки, шит, ми се. Ова наместо хит, ова антихит. Океј, значи следен чекор за снимање на песна е снимање на спот. Океј, значи тука ќе малце е растурено, не ми замерувајте за тоа. Се гледаме кога ќе завршим со снимање на овој нубарски спот. Океј, дечки, значи, го снимавме и спотот, значи, не знам зошто воопшто ја снимав песнава, едноставно од досада ми беше. И да, еве ја песната, што ви кажам, уживајте. Тоа е. You are now in Bass Reality. Еј, еј. Кико е на кало и ми кажа здраво. Јас му реков чао, да палиш во каналот, дете мало, се продаваме за сребро, а вредиме за злато, пукаме ако нема изи, нема бато. Се продаваме за сребро, а вредиме за злато. Пукаме ако нема изи, нема бато. Пукам бенг, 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 слушам само реп. Пукам генг, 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 гледај крадам бенг. Кико е на телефон, ми кажува све најдобро. Јас го викам земи го, ама нема смисла, детево. Кико е на телефон, ми кажува све најдобро. Јас го викам земи го, ама нема смисла, детево. И дечки, ако ви се допадна овој видео, ставете лајк, ако не дислајк, субскрајбнете се на мојот канал и се гледаме во наредното видео. Не знам кога ќе постирам видео. Иначе ова ми беше најкринж видео. Не, едвај го снимив. И се гледаме во наредното видео. А до тогаш, поздрав!